Земјоделските задруги се опфатени и со програмата за рурален развој предвидена за 2017 година. Во Македонија работат вкупно 35 задруги, седум од нив се мали и 28 големи. Низ целата држава обработуваат 1100 хектари земјоделска површина. Сопственици се на 260 пчелни семејства и сите заедно имаат стадо од 450 говеда, 200 кози и 250 овци. Задрудите се формирани со заедничкото работење да го зголемат производството, да ги намалат трошоците и повеќе да продаваат на пазарите. Економско здружување на земјоделски стопанства во земјоделски задруги исто така е доста актуелна, меѓутоа тие треба да бидат регистрирани првен во Централен регистар како субјект и како таков да се пријават во регистарот на земјоделски задруги во Министерство за животна средина. Тука е важно да се каже дека од старт првата година ќе му биде платен придонесот за управителот, за набавка на опрема во канцеларијата, евентуално режиски трошоци, струја, вода, телефон. Земјоделските задруги имаат можност полесно да преговараат со откупувачите кога треба да добијат пониска цена за набавка на заштитни средства, вештачко ѓубриво и механизација и повеќе пари за инвестиции од банките. Исто така има и можност задругата да набави механизација земјоделска во висина од 90% од вредноста на инвестицијата да му биде вратено назад. Имаме доста такви примери каде што дел од задругите веќе искористија оваа поволност. Се надевам дека новите задруги кои ќе се формираат ќе имаат исто таква можност. Голем дел од земјоделските задруги се занимаваат со повеќе земјоделски дејности, додека мал дел од нив се специјализирани за една гранка, како на пример овоштарството, лозарството, пчеларството или производството на ориз.